41-годишен штипјанец насила ја облюбил поранешната девојка со која бил во љубовна врска. Пред два дена се сретнале, а тој успеал да ја убеди 25-годишната Р.Б. да појде со него во станот на неговиот брат. Таму таа доживеала вистински кошмар. Физички ја нападнал, удирајќи ја со тупаници во пределот на главата и телото, ја соблекол и го извршил грозоморниот чин. Потоа со неговото возило ја однел пред основно училиште, заканувајќи се дека нема да ја остави додека не му ги врати парите што тој ги потрошил за неа, пошто заминал, стои во пријавата со која СВР Штип го осомничи В.К. дека сторил кривично дело силување. Случајот ден потоа во полиција го пријавила оштетената. Увид на местото на настанот извршила екипа од СВР Штип. Од страна на судски вештак бил извршен преглед над Р.Б., а исто така над неа бил извршен и лекарски преглед во клиничката болница во Штип, каде се констатирани тешки телесни повреди, велат од полицијата. Неодамна 21-годишен виничанец се обиде да облюби 15-годишна девојка, која не ја возвратила неговата љубов, пошто тој насила ја грабнал од дворот пред куќата и ја однел во близина на метеоролошката станица во Виница, а по неколку часа, без да ја повреди, ја вратил дома.